Денеска имаме еден, да кажам, неофицијален настан во трчање. Настанот започнува да се организира во 2010 година по иницијатива на една трчачка од Нов Зеланд и нејзиниот близок другар, кои што морале да се разделат на некое време, затоа што тој морал да оди во воена служба и не знаеле како да ги организираат тренинзите заедно. Па нивна идеја било да трчаат во ист временски период, без разлика каде се во светот. И така, поттикнато од оваа иницијатива, започнува да се организира настанот Worldwide Companion Run, каде што во светот, на денешен датум, 27 ноември, низ целиот свет се трча во исто време, време по Гринич. Значи, доколку ние сега трчаме на снежни услови, во 6 часот попладне, некои би трчале во 7 часот наутро, на сончево време, на 30 степени. Значи, се се случува во овој период, по наше време, 6 часот попладне. Ова е, како што кажав, неофицијална трка, доаѓа еден вид на тренинг, патеката не е маркирана, се собираме група на луѓе, трчаме 5 километри и учествуваме во нешто глобално. Каде ќе биде стазата, во градот? Стазата е во градот, да, започнуваме да трчаме тука, се движиме кон Табана, потоа покрај реката, вртиме за накај Чумовчанец, кај Чумовчанец исто така вртиме накај Димонаредникот, потоа имаме мал круг кај Кристал Палас, и од кај гимназијата се спуштаме исто тука, на ова место. Значи, патеката е долга 5 километри и може да издржи секој кој што има, да кажам, почетна подготовка, психичка подготвеност. За прв пат се организира кај нас или? Не, кај нас започнавме да го организираме од 2013 година. Значи, ова е петти пат, ако не се лажам, да. Оваа година, така да ќе се забавуваме и да се раздвижиме, па може в година очекуваме поголем број, секоја година се поголем, поголем број, така да им покажеме на граѓаните во нашиот град дека трчањето е спорт на сите, за сите и дека секој може да учествува во ваквите видови на настани.